Девојката на пејачот Лиам Пејн, Кейт Кесиди, дава се повеќе детали за нејзината одлука да ја напушти Аргентина во деновите пред пејачот трагично да почине. Таа им кажала на пријателите дека пред неговата смрт таа му дала ултиматум да ја избере неа или другата, пишуваат странските медиуми. Двојката беше на одмор во Аргентина во деновите пред смртта на Лиам минатиот месец, бидејќи тој морал да поднесе барање за обновување на визата за Америка каде Кейт планирала да живеат. Визата на Пејн истекла поради неговата историја на употреба на дрога и рехабилитација, што значи дека тој морал да помине медицински прегледи и тестови за дрога. Се верува дека Лиам бил чист од дрога пред тестовите, кои на крајот ги поминал и требало повторно да му биде одобрена визата. Сепак се вели дека тој продолжил да зема дрога и да пие алкохол набргу откако ги поминал соодветните тестови. Неговата употреба на дрога предизвика голема драма, затоа таа му постави ултиматум неа или друга. Тој избра друга, па таа немаше друг избор освен да се отргне од него. Мислеше дека тој води љубов, изјави извор за New York Times. Инаку Кейт и Лиам првично планирале да останат во Аргентина само 5 дена, што подоцна се претвориле во 2 недели, со што таа не се согласува. Таа на обожавателите на социјалните мрежи им објасни дека мрази да останува на едно место долго време и дека морала да се врати во нивниот дом на Флорида, но изворот открива дека Кейт им рекла на пријателите дека е во заложничка ситуација бидејќи нивниот одмор продолжил да се одовлекува. Заедно на Божик е името на традиционалниот божикен концерт што ќе го организира Кейт Мидлтон на 6 декември. Овој настан има посебно значење за кралското семејство, бидејќи нејзиното учество и клучна улога го потврдуваат успешното завршување на повеќемесечниот третман. Тоа ќе биде првиот официјален ангажман на принцесата од Велс, откако на почетокот на годината и беше дијагностициран канцер. Во септември го заврши лекувањето, а сега се враќа на јавните обврски. Се очекува Кейт и оваа година на концертот во Вестминстерската апатија да биде поддржана од членовите на нејзиното најтесно семејство, принцот Вилијам, принцот Џорџ, принцесата Шарлот и принцот Луис, кои прв пат присуствуваа на овој настан минатата година. Темите на церемонијата се љубовта, емпатијата и пораката дека луѓето се потребни едни на други, особено во најтешките моменти од животот. Македонскиот светски признат филмски класик Пред дождот на Милчо Манчевски во чест на 30 годишнината од премиерата во 94 година, изминатата недела беше прикажан во Сужу Кина. Во организација на Државниот филмски архив на Кина, режисерот Манчевски со видеообраќање го представи Пред дождот пред кинеската публика, а филмот имаше 3 проекции за 3 дена проследени со панел дискусии со реномирани кинески филмолози. Како да ви го представам Пред дождот? Тоа е филм кој New York Times го стави на својата листа на 1000 најдобри филмови некогаш создадени. Македонската држава го прогласи за културно наследство. Тоа беше филм што се случи многу брзо. Тоа исто така филм што речиси и немаше да се случи кога 2 недели по почетокот на продукцијата проектот беше речиси откажан. Снимањето на филмот беше исполнето со позитивна енергија, со инспирација, но и со борба да се одржи на вистинскиот пат, да се зачува неговата душа. Снимавме во македонските планини кои не беа лесно достапни. Професионалци од 13 земји ги издружија силите во оваа македонско-британско-француска копродукција. Во близина во Босна беснееше војна, рече Манчевски. Петре М. Андреевски се вбројува меѓу најдаровитите и најпопуларните македонски поети и раскажувачи на 20 век, а се има пројавено и како драмски автор и есеист. Со насловот Песна за неговата песна, културно-информативниот центар Скопје ќе ја одбележи 90 годишнината од раѓањето на македонскиот класик Петре М. Андреевски. На 20 ноември со почеток во 12 часот со актерската изведба на делови од неговото творештво, книжевен разговор преку кој ќе се отворат важни прашања за неговата поезија и со проекција на архивски видеоматеријали во салонот Империјал 2, се ќе биде во знакот на неговиот творечки опус.
Во централниот дел на настанот кон поетското отвориштво на Андреевски ќе се осврне универзитетската професорка и книжевна критичарка Весна Мојсова-Чепишевска, која што важи за исклучителна познавачка на опусот на овој македонски класик, авторка на првата книга за неговата поезија, Лицето на зборовите, објавена пред точно 20 години.